Причината за тоа што бев на Антарктика е покана од бугарските продуценти, Јулија Чалкова и Елени Декидис, каде што овој проект го почна да го работат уште пред 2,5 години како идеја. Меѓутоа, дојде време да се реализира оваа година, бидејќи сепак е некаква си процедура, аплицирање по филмските фондови, па чекање средства. Па добро, и Антарктика. Дозволи, да. И така да дојде оваа година време за реализирање на тој проект. Имавме прилика да осетиме на дел од базата, не толку далеку од базата, на километар и пол, остатоци од вулканска лава и од прашини кои што се дојдени на 40 километри од самата база. Значи, пред можда милиони години, кога се случувале еволуции, тогаш било експлозија на Deception вулканот и се осеќаат се тие негови траги, значи, на 40 километри од вулканот. Ние бевме на островот Ливингстон. Ливингстон. Да. Околу морето е замрзнато, не? Не, не е замрзнато, меѓутоа, често се случуваше, не толку далеку од самата база, да има одродни од глечери кои што подоста на самата површина, да, пливаат на морето, на површината и фактички тоа, како што они ни го кажа како термин, се вика ледена супа.